Западен Балкан доби свое место во стратешкиот компас како идна воена стратегија на Европската Унија. Во документот се посочува дека безбедноста и стабилноста ни Западен Балкан се се уште нецелосни поради растечкото странско мешање. Со стратешкиот компас, земите членки на ЕУ усугласуваат заедничка стратешка визија за улогата на Унијата во безбедноста и одбраната и се обврзуваат на серија конкретни и широки насоки за постигнување на тие цели во следните 5 до 10 години.